Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Многу беа познати наши насловни страници Да, да, да. за годишнината на Вест, која ги правевме. Еднаш, бидејќи, нели, цело време тие што сакаат да не омаловажат, демек, весникот со голи гради. Да. И така. Решија. Тоа новинарство ли е? Да, секси да, да, ќошиња. Да, вие сте таблоид, жолти, ваму, таму, тоа баш ми беше гајле, бидејќи не почитуваа луѓето, читателите, тие се најважните. А и изворите се најважните, и тие не почитуваа. Добро, го дознавме тоа, да, да. Така. И еднаш се договоривме со женскиот дел од екипата, а имаше многу женски, и сите се такви, слободоумни, откачени, секој на свој начин, со свој персоналитет. Така. Зошто вие не се соблечете голи, да направиме една насловна страна, една убава дуплерица по повод 5 јули и ќе го направиме тоа да биде 5 јули е само 5 јули е роден денот на Вест. На Вест, меѓутоа, ние ја посветивме таа насловна страница за борба против рак на дојка. Да, не се соблекува ради роден денот, да. Него. И направивме една убава фотосесија, девојките, ангажиравме и дизајнер и се тоа како што треба. Насловната беше: „Не ми ги покажувај мене, покажи му ги на докторот“, со порака. Така, така. Добивме награда тогаш, мислам, добивме награда, добивме некакви признанија од Европска Унија, од ваму, таму, значи, мислам, тоа е нешто што исто беше бум тогаш. Значи, зборувано, ама со цел, во која редакција вие сте ги натерале женските да ви се соблечат, а да не е тоа, да речеме, сексуална злоупотреба? Така, точно, точно.